Во Европската Унија се почесто се користат две алатки за балансирање меѓу работниот и приватниот живот на жените и мажите. Едната алатка е непреносливото породилно отсуство, кое што многу јасно се разликува од мајчинското отсуство, кое што е поврзано со бременоста и со раѓањето, а другата алатка е флексибилната организација на работното време и различен начин на искористување, кое што ги прави еднакви жените и мажите.